На две недели пред одржувањето на изборите, последната анкета на Брима Галуп, а на барање на неделникот Република, покажува предност на ВМРО-ДПМНЕ и лидерот на партијата пред СДСМ. Никола Груевски ужива двојно поголема доверба од лидерот на опозицијската СДСМ Зоран Заев. На Груевски му веруваат 20,8% од гласачите, наспроти 11% кои му веруваат на Заев, покажуваат резултатите од анкетата. Доколку се издвојат одговорите на македонците што биле дел од ова испитување на јавното мислење, претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Груевски ја има довербата кај 28,6% од македонските гласачи. За претседателот на СДСМ Заев се изјасниле 13,1% од македонските гласачи. Тргнувајќи од фактот што македонските гласачи на избори во најголем процент својата поддршка ја даваат за ВМРО-ДПМНЕ и за СДСМ, истражувањето генерално е насочено со прашања кои се однесуваат за овие две политички партии, освен одговорите на прашањето за рейтингот на политичките партии, каде што освен македонското гласачко тело, предвид беше земено севкупното расположение на сите етнички заедници: Македонци, Албанци, Турци, Срби, Роми, Власи, Бошњаци и останати, со цел да се добие реален приказ за расположението на граѓаните за сите релевантни политички партии во државата, наведува Република. Поголем дел од гласачите во земјава би гласале за ВМРО-ДПМНЕ, 25,8%. За СДСМ се изјасниле 16,7%. Ваков е одговорот на испитаниците на прашањето, ако учествуваат сите партии, за која партија би гласале, доколку следна недела се одржале нови парламентарни избори. Доколку се издвојат одговорите на македонците што биле дел од ова испитување на јавното мислење, ВМРО-ДПМНЕ повторно е во значителна предност пред СДСМ. 35,9% се изјасниле дека ќе гласаат за ВМРО-ДПМНЕ, а 21,6% за СДСМ. Најголем приоритет за граѓаните е подобрувањето на животниот стандард. Потоа следи вработувањето, па зголемувањето на личниот доход. Најдобро решение за приоритетниот проблем анкетата покажала дека граѓаните го гледаат во владеачката ВМРО-ДПМНЕ. Дури 26% веруваат дека ВМРО-ДПМНЕ може да го подобри животниот стандард. 16,8% решението на овој приоритетен проблем го гледаат во СДСМ. Во однос на прашањето која политичка партија е поактивна во вашата средина за да ја добие вашата поддршка, 33% од сите испитаници се изјасниле дека ВМРО-ДПМНЕ е поактивна во нивната средина за да ја добие поддршката од населението, а 15,2% сметаа дека тоа е СДСМ. Кај македонските испитаници таа разлика е многу поголема. 45,5% се изјасниле за владеачката ВМРО-ДПМНЕ, а 19,8% за СДСМ. Анкетата е спроведена во периодот од 11 до 17 ноември 2016 година, при што се анкетирани 1006 испитаници на возраст над 18 години. Маргина на грешката е плюс-минус 3,1%.